Без присуство на пратениците од ВМРО ДПМН, Комисијата за финансирање и буџет го усвои предлог законот за отпишување на камати на долгови, кој беше заеднички предлог на власта и опозицијата. Причината за нивното неприсуство е одбивањето на предлогот седницата на комисијата наместо денес да се одржи во понеделник. Председателката на работното тело Лилјана Кузмановска во телефонски разговор не изјави дека се работи за исклучително сензитивен период поради што тие побарале да се одложи седницата. Членовите на комисијата експресно го изгласаа законот. Со него се отпишуваат камати на долгови по основ на услуги од комунални дејности како што се струја, вода, смет, мобилни и кабелски оператори, трошоци за редовно одржување на заеднички делови на зграда, како и наводнување и одводнување на земјоделско земјиште. Ние сега зедовме, решивме да го решиме проблемот до 2011 година, кога практично има вакуум за граѓаните и за предмети за кои тие и не знаеле. Значи, прво има неколку годишен вакуум за кој државата е виновна. Зошто некому му расте и каматата, и затезната камата. Целта на законот е да се решат проблемите на илјадници граѓани кои се соочуваат со ваков тип на долгови, наплата на десеткратно повисоки суми од страна на извршителите. Ова се однесува баш на оние предмети, сега конкретно зборувам, кои што се наоѓаат во фаза на предлози за извршување, а не се правосилно, не се станати правосилни. Комисијата за финансирање и буџет ќе организира јавна расправа на која ќе бидат поканети нотари, извршители, граѓански организации кои ќе дадат свои забелешки и сугестии.